Баш бе. Добро вечер. Јас дојдов. Ало. Јас дојдов. Како кој дојде? Јас де, Нова година. Нова 2018 година. Ехеј, најнова. Вам ви е смешно, а мене ми се пее, а гледајте, веќе сега ми се плаче. Нема кој да ме пречека, а јас, замислете, демек јас сум нова и демек среќна и берекетна Нова година. Каде се сите? Кај отидоа? Абе, јас сум тука, ама мене ми е страв, страв да се покажам пред тебе за Нова година. А што е со тебе? Што си ваква празна и тажна? Кажи ми, сестро Младелко новогодишна. Како што гледаш и самата, го нема дедо Мраз со џуџиња. Ги нема децата. Ама мене сепак најмногу ми е жал за моите дечиња. Ги нема. Како ги нема? Па каде се? Ете така, мене никој ништо не ми кажа. Само знае дека ти ќе дојдеш, да времето, ама без деца. Не, не плачи, не тагувај. Ќе ги најдеме. Сакаш да побараме преку полиција? Сакам да ги побарам, ама да не дознаат дека ние сме се загубиле, барајќи да најдат своите мајка. Па тогаш ќе свртам до кај градоначалникот. Не, не кај него. Подобро кај премиерот. Само тој може да ни помогне. Ако сака. Велиш кај премиерот, а? Да, да, само тој може да ни помогне. Мојата сестра најдобро рече дека се им исполнил побарање. Па во право си, знаеш, и ова нашево е барање. Почекај, еве вртам. Ало? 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 Кој ме бара вака, а пантас, уф, ни едно време? Јас сум де, Нова година. А која Нова година? Ами нова, 2018, најнова. И сакав да ве замолам. И ајде де, замоли ме. Па знаете како, малку ми е незгодно, ама се работи за децата. За кои деца? Какви деца? Па за децата кои требаше да ме пречекаат кај новогодишната елка. Ги нема, а и не знам сега што ќе правам без нив. Знаете, јас најмногу доаѓам поради нив, да ги израдувам. Слушај, вамо Нова година, јас сум заборавил да ти кажам, ама не се секири. Децата ти се живи и здрави. Како да не се секирам? Без децата, а и дедо Мраз го нема. Слушај, Нова година, знам дека ова ти е прв пат да се почувствуваш осамена, ама па не се секири. Децата ти се живи и здрави, ама дедо Мраз ми јави дека бил болен. Болен? Како болен? Дедо Мраз болен? Болен на Нова година? Не, тоа не смее да биде. Дедо Мраз мора да се појави овде и сега, зашто време е за мојот настап, а имам уште малку време. Те молам, помогај, златен мој човек, златен мој премиеру. Знаеш, Нова година, децата пред малку беа тука, ама разбра и тие дека дедо Мраз бил болен. Му паднаа куќијата со подароци онаму кај Межда, со пријателите од Запад. И сега е со празна вреќа и болен на постела. Дедо Мраз болен на постела? Да, а децата само што дознаа, се собраа и собраа подароци да одат да го посетат. Ене го во градска болница, во Гостивар. Не е далеко, ама ќе пратам човек со мојот најнов Мерцедес да оде да го земе и него и децата. Ви благодарам унапред, премиере, и за Мерцедесот што ќе го пратите. Не се секирај, тоа е мала работа за премиерот. Нов Мерцедес за помош на Нова година. Вие само да бидете среќни и весели. Барем за мене. Леле, ама се изненадив. Лично премиерот. Сепак ќе дојдат децата и ќе го донесат дедо Мраз. А што седам јас вака обената? Одам да се пресоблечам. Сигурно ќе ме накитат со нови подароци. Одам. Ќе се вратам поново. Е, тоа ти. Сите одат некаде, а јас си чекам. Порано беше поинаку. Сите ме чекаа мене, а јас идев после, кој шо ме личи да ме видат сите, да не задоцнам. Сега сите треба јас да ги чекам. И децата, и дедо Мраз. Ама тоа е, реков ќе чекам и ќе чекам. Нова сум, ама и општествово за сите е ново. Па ќе се навикнам. Имам пред мене 365 дена. Jingle bell, jingle bell, bell, jingle bell, jingle bell, ајде, ајде, дедо Мраз, качи се на вина. Дедо Мраз, дедо Мраз. Дознав дека си болен, но немој вечерва, барем вечерва да не ги растажиме децата. Тие мора да се радуваат на животот. Ајде, ајде, дедо Мраз, качи се на вина, да не тажи. канда, ниту Нова година. Џингл бел, џингл бел, радосни сме сите, среќни и весели даните. Ало? Ало? Нова година ли е? Да, јас сум. А таму кој е? Ми јас сум де, премиерот. Ме заборави ли? А и Мерцедесот да го заборави. Леле, извинејте, премиере, извинејте. Ви благодарам уште еднаш за тоа што ми ги вративте и децата и Дедо Мраз. Нема за шо, ма, Нова годино, зборот си е збор. Новата 2018 година може да започне уште во овој момент. Посакајте си многу среќа. Среќна Нова година за сите! На здравје, на живот!